Еве, Обштината годинава преку форум ги слуша мисленията на граѓаните за они проекти кои согласно можностите би се реализирале за 2020 година. Како сте задоволни од самиот процес на кој гледавме дека имаше доста плодни дискусии и предлози за проекти? Вака ние како локална самоуправа денес организиравме форум на кој што присутува председателите на местните заедници, на урбаните заедници овде во градот, на граѓанските организации и сдруженија, од кои што побаравме мислење, приоритетни проекти кои што ние треба да ги вградиме во буџетот за 2020 година. И слушнавте и самите вие, јас како градоначалник, вработените во локалната самоуправа, од Оделението за финанси, Оделението за урбанизам, кои се приоритетни проекти во сите урбани и местни заедници, кои се приоритетни проекти за невладениот сектор и другите граѓански издруженија, кои што ние ќе ги вклопиме во предлог буџетот, кој што ќе биде доставен до Советот на усвојување и верувам дека ќе сите тие приоритетни проекти ќе можеме да ги реализираме во наредната 2020 година. За нас е од огромно значење партнерството помеѓу граѓаните и Општина Делчево, затоа и на тој начин сакаме овој буџет кој што го носиме за 2020 година да биде граѓански буџет, односно во него да се реализираат сите најприоритетни проекти на граѓаните и на градот и на населените места во Општина Делчево.